Ако имате масноти во крвта, ќе плаќате данок. А каков данок би требало да платите ако имате мозок во главата? Ова и многу повеќе хумор и сатира преку слики и стихови имаа можност да слушнат и видат штипјани минатата вечер. Најдобрите карикатури и афоризми синоќа на едно место собраа многу луѓе, кои имаа можност да се насмеат и да побегнат од монотоното секојдневие. Хуморот е една од најзначајните работи во човештвото, според мене. Затоа што хуморот не одржува, нели, го подига и нивото на енергија кај човекот, не враќа некогаш од тажни моменти. Хуморот е неминовен дел од самото живеење и суштествување. Многуте афоризми, според оние кои ги пишуваат, говорат дека Македонија е плодно тло за афористичарите. Нашите политичари, нашите политики толку дават материјал да се биде афористичар, што е тоа практички секој месец можеш по една книга да напишеш, ако сакаш тоа да ти биде само работа. Освен афоризми, пред штипјани синоќа беа изложени и карикатурите од минатогодишното издание на фестивалот In Vinica Veritas. Особено ми е драго што доаѓаме со една убава колекција на 30-тина карикатури од последниот конкурс за карикатура на фестивалот за хумор и сатира In Vinica Veritas. И навистина имаме импозантен број на карикатури, но не само што имаме голем број на карикатури, имаме навистина врвни светски автори. Вечерашното гостување во Штип е дел од една поголема турнеја на карикатуристите и афористичарите во Источна Македонија.